По повод издавањето на книгата Тајната на просперитетните нации разговаравме со магистар Љупчо Ристовски. Која е идејата за еден ваков труд? Политичките науки постојано трагаат по успешни модели на уредување на односите во општествата. Вообичаено, за успешни ги сметаме оние модели кои што емпириски се потврдуваат на долг рок во делот на успешноста на нивното постоење и практицирање. Значи, модели чии што успех е истовремено потврден и на полето на демократскиот развој на политичките поредоци, но и на полето на севкупниот општествен и економски развој, со еден збор на една купна општествена благосостојба. Трудот го поставува и анализира прашањето зошто токму развиените западни демократии се истовремено и држави со највисоки нивоа на индивидуална и вкупна благосостојба на нациите во целина. Односно, зошто токму овие држави и нации се најпросперитетните нации во светот. Имено на сите светски научно верифицирани истражувања за просперитетот на индивидуите, нациите и државите, потоа сите истражувања за квалитетот на животот на индивидуите и нациите, токму овие нации и држави ги заземаат убедливо сите први места на ранг листите, како во однос на личниот и просперитетот на нацијата и државата во целина, така и во однос на личното задоволство од животот, од квалитетот на моменталните услови за живење, значи квалитетот на животот воопшто, но и личната сатисфакција од постигнатото во животите на индивидуите. Тоа е она субјективно чувство на исполнетост од досега постигнатото и нормално дали луѓето се задоволни од таа сопствена реализираност како индивидуи во едно општество и дали истите имаат оптимизам за сопствената и за еднината на нацијата и на државата. Рангирањето вообичаено е базирано на самите основи на тоа што значи просперитет на индивидуа или нација, на тоа кои се факторите кои што придонесуваат за повисоките нивоа на општо богатство, развој и задоволство од живеењето. Тоа се вообичаено фактори кои што влијаат врз забрзување на економскиот раст, но и многу важно произведуваат среќни и задоволни граѓани на одрживо ниво, на еден долг рок. Кои елементи ги содржат овие индекси за просперитет и квалитет на животот воопшто? За кои индекси станува збор? Тоа се индекси преку кои вообичаено се мерат ваквите достигнувања на општествената благосостојба и на просперитетот. Тие ги содржат во суштина следниве неколку елементи. Едниот е бруто домашниот производ по глава на жител на домашно ниво, што представува всушност еден вид на материјално богатство, еден вид на економска и материјална благосостојба на индивидуите, на нациите и на државите. Потоа степенот на писменоста или бројот на лицата кои што знаат да читаат и пишуваат после 15 годишна возраст, достапноста до образованието, како и животниот век на луѓето, што во суштина представува достапност до здравствениот систем и еден вид на физичка благосостојба на индивидуите, но и на нацијата во целина. Се разбира, освен овие елементи, во истражувањата за квалитетот на животот се земат и одредени поделементи. Имено, економските основи на општеството се еден од важните елементи кои што се истражува. Тоа подразбира создавање на можности за креирање на богатство, предприемништво, иновации или создавање на еден вид на позитивна бизнис клима која што е пријателски настроена кон новите предпријатија и кон комерцијализација на новите бизнис идеи. Демократските институции се исто така важен поделемент и тие треба да се транспарентни и одговорни, но и иманентно насочени кон економскиот раст и развој на општеството. Се разбира, неминовно е и образованието како поделемент, како фактор. Тоа мора да е достапно и да екзистира во еден високо развиен образовен систем, кој што пред се и над се ќе го унапредува развојот на човечките ресурси. Здравјето е исто така еден од поделементите, тоа е физичката благосостојба на популацијата. Сигурноста и безбедноста или безбедна средина во која индивидуите ќе можат слободно да тежнеат кон остварување на можностите. И владење кое е честно, ефективно и ефикасно, кое го чува редот и поредокот и кое што охрабрува продуктивна граѓанска ангажираност, која што ги поттикнува личните слободи, но и го
унапредува степенот до кој индивидуите можат да го определат правецот на своите можности. И на крај тој општествениот капитал или довербата во меѓусебните односи и градење на силна заедница. Сите овие елементи, без исклучок, се извлечени од библиските постулати. Библиските вредности, принципи и инструкции се фундаментот на кој во развиените западни демократии се одвива еден популарен, пропулзивен и изворено успешен процес на така наречена социализација. Или во нашиот случај тоа е политичка социализација, процес во кој на основа на овие библиски премиси се оформени личните вредностни ставови за животот, како и личните политички вредностни ставови на индивидуата и граден е еден компактен, конзистентен вид на политичка култура. Оттаму вредностно изградените индивидуи ги формираат или се приклонуваат до соодветни политички идеологии, а потоа во еден партиципативен и компетитивен демократски модел на функционирање на политичките системи се оформува и власт, која профилира на еден или друг начин и соодветни институции на политичките системи, но и ги уредува односите во поширокиот политички поредок на едно општество. Ова е клучниот моментум и ова е еден вид тајна на успехот на просперитетните нации. Адам Смит во неговата потрага по природата и причините за богатството на нациите забележува дека една од најзначајните економски функции на религиското верување била да обезбеди силен поттик ко следење на моралните стеги кои помагаат да се поддржи цивилното општество, како што се честност, добродетелност, човеколюбие, отстранување на насилството и така натаму. А во неговата теорија на моралните чувства тој објаснува дека концептот на врховниот создател служи како еден вид на механизам за притисок кон моралното однесување на верниците, како поттик кон контрола на однесувањето на индивидуите. Се на се, религијата, базирана на овие библиски премиси, тендира да произведе и дистрибутира морални информации за индивидуалните членови на општеството. Кој е клучниот момент во тој процес и има ли нешто заедничко за сите овие развиени западни демократии? Заедничко за сите погоре споменати нации е тоа што сите се доминантно протестантско-христијански нации. Емпириски потврден факт е дека овие држави и нации ги граделе своите политички системи, институциите и односите во поредокот врз основа на идеолошкиот код кој што пак бил генериран од библиските постулати и прогресивниот христијански бекграунд и ги темели своите основи на тој демократски код деривирано од Божите инструкции од упатството за тоа како треба да се организира едно општество како заедница на граѓани, во која индивидуата е пред се и над се во очите Божји. Еве, ќе кажем и еден изводок од еден документ на овие христијански протестантски заедници кој што директно произлегува од библиските премиси. Го афирмираме нашето верување во непроценливата вредност на секој индивидуа. Ја обновуваме нашата посветеност да станеме одново верни свидетели на Евангелието, не само до сите краеви на светот, но исто така и до длабочините на нашиот заеднички живот и работа. Во овие документи се вградени точно приматот на индивидуата, незиниот примат во вкупниот општествен развој. Библискиот концепт фактички е непроценливата вредност на индивидуата и незиното втемелување во пиедесталот на вкупните општествени односи. Историски сите знаеме дека колективните системи или поредоците кои што се базираа на колективитети од типот на работничката класа, сите до еден доживеа дебакал. Едноставно не го издржаа забот на времето. Обратно, таму каде што системите ги градеа институциите во име и за сметка на индивидуите и ги уредува односите во поредокот на приматот на поединецот, таму нациите развија држава која е кориснички ориентирана. Или ако сакате, ќе употребиме еден компјутерски израз. Тие модели беа од типот на така наречени user-friendly oriented governments. Тој модел обстана и не само што обстана, туку и најприфатениот модел во светски рамки, најпосакуваниот модел. Тој е и потврден гарант за исправниот пат на развој на нациите и индивидуите. И тој модел гледаме дека се превзема во сите бивши комунистички земји од Југоисточна Европа. Тој и истиот и таков модел се извезува во јужноазиските земји, во источно, азиските земји
Исто така во Африка, во јужноамериканските држави. Значи, насекаде на планетата се шири масовно. Во книгата изнесувате некои ставови околу демократијата и незините фундаменти. Значи, малкумина знаат дека концептот за ваквиот модел на демократијата, кој станува изразито доминантен на светската сцена, значи при организирање на политичките системи и уредување на политичките поредоци, се извлекува директно од Божјото упатство кое што ни е дадено во Библијата, за тоа како треба луѓето да ги уредат односите во општествената заедница. Имено во Стариот Завет ни се дадени најпрво 5 книги на законите или така наречените Мојсееви закони. Значи, ни беше устроен еден систем на меѓусебно општење како индивидуи со соодветно вградени морални ограничувања во тој систем. Потоа ни беа дадени судиите и не беше покажан моделот на односи во кој некој во името на мнозинството треба да суди дали останатите или сите членови на заедницата ги почитуваат или не законите и соодветно на тоа се казнувани или не. За да на крај во 4 книги на царства ни беше даден начинот на владење или моделот според кој власт формираат елити во името на неелитите и управуваат и владеат со масите во нивно име, значи и за нивна сметка. Од таму, доајените на социолошката и политиколошката научна мисла го влечат моделот на поделбата на власта како највисок дострел на демократијата, кој што некогаш воопшто е познат и постоел. Имено тоа е моделот на поделба на власта на законодавна, судска и извршна власт. Исто така, особено е значено да се спомене дека во трудот се обработуваат и главните сегменти кои се основата на политичките системи, а се и еден вид узанси за уредување на односите во политичките поредоци на развиените западни демократии, со посебен осврт на Соединетите американски држави, Велика Британија и Норвешка. Овие 3 модели се одбрани поради фактот што кај нив имаме сериозни теократски или, ако сакате, теодемократски влијанија во устројувањето и функционирањето на самите модели на политичките поредоци. Малкумина знаат дека така наречените татковци на американската нација или Founding Fathers во уставот од 1789 година го конципирале целиот нормативен дел на уставот токму на библискиот концепт за правда и правишност. А останатите 2 држави, тие и ден денес се модели на така наречени уставни монархии со теократски или теодемократски елементи во основите на системот. Инаку Велика Британија е помалку значаен теократски аспект поради формалната, виртуелна или церемонијална власт на британската кралица, додека Норвешка е значителен теократски аспект каде што кралот има суштинска власт и влијание врз купните односи на општеството. Тој е председател на лутеранската протестантска христијанска црква и тој задолжително јавно мора да ги исповеда христијанските постулати. Еве неколку елементи од уставите на Велика Британија и од уставот на Норвешка. Значи, во Велика Британија е забрането католик да биде премиер. Во Норвешка исто така е забрането и евреин да влезе во извршните позиции на власта, значи припадник на еврејската религија. Исто така забрането е да влегуваат во власта и така наречените језуити, кои што представуваат ред во католичката црква и незините монашки редови. Во Норвешка, например, кралот е нормиран во уставот како света личност, тој ниту смее да е цензуриран, ниту смее да биде обвинет. А фамилиите се обврзани своите деца да ги воспитува според узансите кои што се христијански и кои што се вградени во самиот систем. Инаку се работи за доминантно протестантски христијански држави, Соединетите американски држави се со 60% доминантно, протестантско христијанско население, Велика Британија се со над 60%, Норвешка се со над 90%, протестантско христијанско население, од кој доминантно се припадници на лутеранската христијанска црква. И сега, кога од овој аспект го разгледуваме индексот на хуманиот или човековиот развој, кој што е индикатор воведен од програмата за развој на Обединетите нации во 1990 година, тогаш емпириски е потврдено дека, например, на Норвешка во 6 консекутивни години убедливо го завзема првото место по индекс на просперитет на индивидуите и на нацијата во целина. Дури и резултатите од минатиот месец за 2009 година за истиот овој индекс на просперитет кажува дека Норвешка е повторно на првото место. Во 2007 година, после Истанбулскиот самит на ОЕЦД,
се донесе една така наречена Истанбулска декларација, која има за цел да ги поттикне научно-истражувачките центри и институти во светот да трагаат по најсоодветни статистички методи и модели кои што би ги најдобро измериле сите елементи кои што значат субјективен показ за квалитетот на животот на индивидуите и нациите во целина, односно задоволството од животот, личната реализираност во него, со еден збор, личната и вкупната благосостојба и просперитет на индивидуите и нациите. Која е пораката за Македонија? Сега, интересно е да видиме каде Македонија е во таа смисла и кои се незините перспективи. Македонија се наоѓа реално во фаза на нов почеток. Значи, шансата од Бога ни е дадена и тоа е вистинскиот момент кога ние, како нација и држава, треба да го позиционираме целиот систем на фундаментот на исконските библиски премиси за правда и правишност. Да го дадеме вистинскиот примат на поединецот во неговиот третман од страна на политичкиот естаблишмент и од страна на политичкиот систем, политичкиот поредок, значи во сите сфери на живеењето, не само во материјална благосостојба, туку и во сите претходно споменати елементи кои што де факто го означуваат просперитетот, квалитетот на животот, личното задоволство од постигнатото на неговиот живот, во неговиот живот, оптимизмот негов за иднината. Се разбира, и Македонија треба да зачекори кон вакви научни истражувања и мерења на степенот на просперитетот и благосостојбата на индивидуите и нацијата во целина, да се пренасочи кон градење на системи и модели на владење кои би значале де факто кориснички ориентирана влада, која на вистина ќе постои во интерес на поединецот и него ќе го издигне високо на пиедесталот при развивањето на институциите на системот и при градењето и уредувањето на севкупните односи во политичкиот поредок. Се разбира, во тој процес перцепцијата за политиката треба да доживее трансформација и де факто самото незино поимање и практицирање мора да се трансформира најпрво преку перцепцијата од страна на незините чинители, значи од самите политички елити, а потоа и од сите останати. Таа перцепција треба да прерасне и премине од перцепција на политиката како аморална во политика која што е навистина морална. Значи, од една аморална политика, според која само со лага може да се успее во таа и таква политика, во политика базирана на библиските вредности, принципи и инструкции, на библиските вистини за тоа како треба да се живее животот и како треба да се уредуваат односите во општеството. Знаете, политиката е сепак кралицата на сите професии и таа е или треба да биде по дефолт доблесна професија. Професија со која ќе се занимаваат првенствено високо доблесни луѓе, длабоко морални, со силен вредносен интегритет. Сметам дека само на таков начин може да се роди еден нов вид на политичка култура во Македонија. Значи, ќе се постават нови визии за морално-вредностните идеологии, кои силно пак обратно ќе влијат врз потребата од трансформација на политичкиот систем, но и врз модификација на моделите на уредување на вкупните односи во политичкиот поредок. И на крај убеден сум дека Македонија има допрва што да каже на овој план, но и да понуди и на останатите нации и држави на поеднаква визија од моменталниот, јас често пати го нарекувам, деформиран вечно транзиционен модалитет на политичките односи и состојби. Убеден сум дека и оваа книга ќе представува еден скромен придонес во таа насока, еден обид, кој ако даде Бог ќе доживее и своја вредностна валоризација во неопходно потребното рекреирање или ремодифицирање на македонските политички перформанси, се надевам во скорешна иднина.